За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Почитувани слушатели и гледачи на Пела, добар ден. Секој петок, па и денес, по 11 часот, терминот е резервиран за подсетување на минатото, прилепското минато, односно конкретно спортското минато, затоа имаме и такви гости. За денеска имаме гостин од шахот, една спортска величина, не случајно спомната и во книгата од Драгилјуб Башевски, тоа се прилепските спортски големини. На моје задоволство, на моја огромна чест, во моето студио, во нашето студио е гостинот, велемајсторот Звонко Станојовски. Добар ден и добро ни дојдовте во студио. Добар ден и благодарам на поканата да се представам на вашите слушатели и истовремено да се подсетам на мојот шаховски пат, да речам, пошто морав малце да провртам по интернет. Веќе неколку години, многу долги години, еве 30 години се занимавам со шах. Уште еднаш благодарам за поканата. Сигурно не ви беше лесно да ги пронајдете сите тие позначени детали, бидејќи такви има многу, многу успеси. Кога е таква кариерата, сами сте виновни за таа тешкотија. За среќа, еве, сепак шахо има доста информации на интернет, се најдуваат по компјутерите, некои слики и така. Важно може да се најдат информации. Јас бев дилема од каде да почнам, меѓутоа народот, како што вели, по утрото денот се познава, по детството се познава она што ќе бидете понатаму, па некаде хронолошки да почнеме од вашето детство, односно од 14-та година, кога станавте државни првци на Југославија, а Југославија се сеќаваме колкава беше над 20 милиони федерација, државни, екипни, пионерски првци. Ајде да ги подсетиме слушателите и гледачите на таа 1978 година, октомври некаде. Каде беше тоа државно екипно првенство и што се случи? Конкретно за првенството, значи се одржа во Вршац, беше екипно пионерско првенство, се играше на 4 табли, имаше представници од 8 екипи од секоја република и покрајина тогаш во таа бивша Југославија. Значи во Прилеп имаше шаховски живот во тоа време, имаше шаховски клуб во центарот, во старата чаршија, и обично тоа беше време кога немаше компјутери, немаше видеоигри, компјутерски игри како што сега ги има, немаше кафичи. Младите одеа фудбал, ракомет, одбојка или шах. Јас се одлучив за шах. Имаше доста деца моја генерација тоа што одеа во шаховскиот клуб, што игравме шах. И така навечер одевме во шаховскиот клуб. Имаше и шаховска школа, така да во Прилеп имаше признат шаховски живот, се играше доста шах, имаше и екипа шаховска, која што беше една од подобрите во Македонија сениорска. И од таков шаховски живот... И клубот се викаше Тутунски комбинат. Тутунски комбинат се викаше клубот. Имаше повеќе клубови, тоа што во Прилеп имаше 4 шаховски клубови. Прилеп имаше Метал шаховски клуб, Кривогаштан имаше шаховски клуб и шаховски клуб имаше за во сојузот на слепи. Шаховски клубови кои што се надпреварува во свој ранг на надпревари. Е сега за пионерската екипа, да кажам дека таа пионерска екипа не случајно поиде на првенство на Југославија, го преми го освоивме првото место на Македонија. Исто учествува доста екипи, не беше ни лесно ни на првенство на Македонија да се освои првото место, имаше екипи од сите поголеми градови. Кој на беше најголем конкурент во Македонија? Па имаше скопски екипи, Битола имаше доста добри млади, млада пионерска екипа во тоа време, од Струга имаше добра пионерска екипа. Меѓутоа, мислам, екипата на Тутунски комбинат го освоивме прво место во Македонија, потоа отидовме на првенство на Југославија, каде што учествува победниците од своите републики, да речам, и покрај најдобрите. Најдобрите екипи, кои победени на нивните првенства. Дали се сеќавате на тоа првенство? Да, се сеќавам, се играше во Вршац, исто за екипата на Војводина, тогаш настапуваше тогашна звезда, да речам, Милор Лазич, беше светски пионерски првак.
Сите други тие бе едни от фаворитите. Фаворити бе, да, меѓутоа ете ние успеахме да освоиме првото место. Дали се сеќавате на вашите настапи, со кого имавте некои мечеви? Па сега толку не се сеќавам. Дали сите ги победите? Значи, екипата на Тутунски комбинат настапи во состав по табли, че ги наредам, Жарко Башковски, моментално живе и работи во Прилеп. Јас играв на втора табла Звонко Станојовски, на трета табла играше Горан Тодоровски и на четврта табла Звонко Хаджи Поповски. Мислам, ние бевме тројцата, првите тројца иста генерација, Звонко беше една година помал од нас, Хаджи Поповски. Знам дека сега овие Горан Тодоровски нешто одамна доктор е по професија, се немам видел многу одамна и на случајно се сретам, мислам дека во Скопје работи, па сега не знам точно каде работи. Значи не се посвети толку на шахот? Не, не. Значи први младинските, тие младинските години, да, потоа како што идат годините студии понатаму живота и се оддалечуваш од шахот, мислам. Само вие професионално се посветите на шахот? Да, од овие четворици? Да, би рекол полупрофесионално, сега веќе професионално, да. Едно време активен беше и Жарко Бошковски? Жарко Бошковски беше активен, беше и шаховски судија, судеше на неколку, има се олимпијади, европски првенства. А Звонко Поповски, да докажам пошто за овие, сега мислам работише во Скопје, нешто представник на Осрам беше. Сите сме високо образовани кадри од таа генерација. А да не испуштиме ваш ментор, како тренер ви беше... Значи, тренери ни беа Атанас Дулев и Александар Тодоровски. На тоа првенство во Вршат, тие двајцата доаѓаа со нас и на некој начин и тренери ни беа овде во шаховскиот клуб не уче да шах да играме. Тоа не беше некоја си класична тренерска работа, него едноставно одевме во шаховскиот клуб во просторите и гледавме по старите кај шо играат. Александар Тодоровски и Тане Дилев таму беа најредовни, по некоја партија ќе ни покаже од некој турнир што евентуално се играл во свето и така. Така и учевме шах. Ова е прв и голем успех ваш да бидете шампиони не само на Македонија, туку и на таа Југославија. Да. Дали оваа титула значеше голем поттик кај вас да се замислите во иднина дека ќе бидете еден голем шахист во тој момент? Па, така не размислува во тој момент тогаш, него едноставно шах од мене ме привлекуваше, ми беше интересно да играм шах, сакав да играм шах, плюс тие патувања тогаш се играат многу пионерски првенства низ Македонија, е така и во Југославија и ме привлекче некој малце микс, некој туризам, шах играње и така, и тоа ме привлече да продолжам, да речам, со шахот. Секако имало и други моменти кои што ме навлекте да играм шах. Колку време посветувавте тогаш како млад човек на шахот? Па, спрема слободното време, зависи, јас учев гимназија. Тоаш кажав или фудбал, или ракомет, или одбик, или шах. Ние кога ќе завршевме од гимназија, например, завршија часовите, наместо да се одиме дома, одевме во шаховскиот клуб. Пошто работеше едно стол во старата чаршија. Беше напатни, беше во шаховскиот клуб, ќе поигравме некоја партија шах и потоа се прибиравме дома. Исто по некој се случуваше пред одиме на училиште, да поминиме до шаховски, да поиграме некоја партија, па да одиме на училиште, во гимназија. Јас учев тогаш гимназија, па и основно училиште, тие години. Хронолошки, ако одиме вака, втор за мене интересен момент е освоувањето на титулата Фиде Мајстор и настапот на првиот меѓународен турнир во Врњачка Бања 1986-та сега. Така, е па сега вака. Значи, да, првим да се надоврзам на овој предходнију резултат. Врз основа на тој резултат ние што усвоивме прво место во Југославија Пионерска, екипата беше прогласена за најдобра спортска екипа во Прилеп. Тоа беше еден додатен мотив и бевме избрани во таа, мислам, втора спортска екипа на Македонија за најдобра спортска екипа. Во тие изборите, тоаш имаше редовно избори за најдобри спортисти и спортски екипи. Мислам, тоа беше додатен мотив за да се... Значи, присуствувате на таа свеченост во Скопје? Во Скопје не присуствува нормално по старите тие тренерите. Јас како дете, тоа сум бил се уште дете, не присуствував на тие избори. Меѓу да подоцат бе... Бевте спомнати меѓу тие така, најдобри спортисти во тоа време? Не, бевме избрани официално, имаше ранг листа за втора спортска екипа на Македонија по резултатите. Е сега за овие... За Фиде мајсторската титула мајсторска и првиот титула. Меѓународен настап во Врњачка Бања 86. Така, 86-та Врњачка Бања ми бил може би прв
настъп. Значи, тоаш им рейтинг шаховски поени, тие ми се и првите освоени рейтинг шаховски поени. 86-та година участва в Врнашка байня и Опен Скопия. Тоаш бев студент, инако имам завършена електротехника, дипломиран електротехнически инженер, съм по професия. Во Скопие, како студент, участвав на тоа отворено првенство на Скопие, беше доста силен турнир, участвува играчи од Србија, Бугарија, од екс-Југославија, да речем, доста играчи, и огосвив в третото место. Мислам, бев најдобар од македонските играчи. И таа ми беше на, од првите награди, да речем, шаховски. И врз основа на тој резултат, Опен Скопје 86-та и Опен Врнашка байна 86-та, и таму добро помилах, мислам на крајот бев петто место, имаше некаде повеќе од 100 играчи, и освоив првите рейтинг поени. На рейтинг листа на ФИДЕ, на Светска шаховска федерација, излегов со 2350 рейтинг, тоа беше доста добар рейтинг тогаш, и врз основа на тој рейтинг покасно ја освоив и ми беше доделена титулата ФИДЕ мајстор. Значи, услов за ФИДЕ мајстор е да имаш над 2300 рейтинг и да имаш одиграно, мислам, минимум 32 партии, такав некаков услов беше тогаш. Значи, на овие два турнири имав околу 10 партии јас одиграно со рейтинговани играчи и се чекаше само да ги изиграм тие 32 партии, да ги одиграм, да ми биде доделена титулата, да речам, ФИДЕ мајстор. Ги спомнуваме тие години 86-та и наредните, вие паралелно се обучувавте на во два правци, како електроинженер и како шахист. Дали така, подоцна загуби електротехниката, а доби само шахот? Па, според вашата определ. Не, тоа е, значи, јас бев студент, да речем, повеќе посветував на факултетот. Слободното време го користев за играње шах. Голем имав љубов кон шахот. Е, сега, може би, по-касно ми било малце криво, што не сум посветил повеќе внимание на шахот. Така сум завршил факултет, меѓутоа двете работи сепак ми помогнале во животот, ме насочили на некој начин. Јас долго време работев во Евроинвест 11 октомври како електроинженер, потоа во Евротек, имам сменето неколку фирми со професијата. Но најдолго сте останале во шахот. Последно работев како во приватни фирми во Логаритам, еве да спомнам, за заштита при работа, безбедност и здравје при работа, лаборати, многу работа, веќе е широка област. Секоја фирма треба тоа да го има воведено, меѓутоа овде пошто сме за шахот, да речеме за шахот. Значи 86-та ми се, тој ми е, да речем, прв меѓународен турнир во Врнашка бајна, меѓутоа тие години јас покрај студиите учествував и на градски првенства, нешто што досега, да речеме, го немам спомнато. Првпат на градско првенство победив во Прилеп. Редовно се одржуваа секоја година градски првенства, тоа беше стандардно тие години. Зборуваме за сениорско првенство? Сениорско првенство, да. Постоја и младински. Имаш и младински пионерски, да, пионерски. Имамо освоивано први место на пионерски и младински, меѓутоа се зборуваме за сениорски првенства. Значи, прв пат на сениорско првенство на Прилеп освоив 81-ва, јас мислев дека 82-ра, меѓутоа прочитав се во литература 81-ва, тоа беше четврта година гимназија. На 17 години. 17 години. Градско првенство на Прилеп. Доста силно, мислам, учествуваа најсилните играчи во тоа време. Легенди на Прилепскиот шах, да ги наречам, Митре Джајковски, Александар Тодоровски, Миле Богески, Атанас Дулев, да ги спомнам, Веле Марулеци, са тие, некои може би ќе испуштам, тие моментално Пазески, Симон, што ми текнуваат, ави, многу од ни се сега починати, за жал, другите се живи, сигурно се сечаваат. Е, од тоа 81-ва година, потоа до 2000-та година, практично до 1999-та година, имам учествувано 11 градски првенства во Прилеп и на сите сум го освоил првото место. Значи, со прескокнување, пошто бев студент, 81-ва, потоа на студии во Скопје неколку години не играв, 87-ма ми беше второто првенство, јас до 89-та студирав, 87-ма се вратив во Прилеп, изиграв првенство, освоив прво место и потоа од 89-та кога се вратив, па до 99-та скоро, значи 9-10 години соред, го освојував првото место во Прилеп. На градските првенства. Значи не сте го освоиле првенството само тоаш кога не сте учествувал. Кога не сум учествувал, точно така. А вие и понатаму ќе учествувавте, меѓутоа се префрливте во Скопје, во Алкалоид, како член на тој клуб и чинам дека и не беше возможно да учествувате. Значи, не, беше возможно, меѓутоа немаше првенства.
Гаснаше до 2000-те година се одржуваа градските првенства, после 2000-те згасна е на некој начин заради финанси, не знам зошто, и од 2001-ва мислам беше последното градско првенство, а тоа што нема одржано градско првенство во Прилеп за шах. Сега редоследно вака по 86-та дојде некаде 1992-та година. Два велмајсторски турнир во Прилеп во организација на Евроинвест, првиот турнир, вториот во организација на АД Центар, имаше една фирма. Два турнира, 1992 година, негде кон крајот на таа година, се одржаа и вие учествувавте. Какви се спомените за тие турнири? Беа многу важни, бејќи Прилеп беше организатор, односно домаќин. Така, како значи, првиот турнир го организираше Евроинвест 11 октомври. Се сеќавам многу добро, се играше во Марко Цепенков, во Домот на културата Марко Цепенков. Имаше стварно еден многу интересен настан. Неочекувано позитивен оддек имаше во прилепската публика, салата беше претесна да ги прими сите гледачи што сакаа да присуствуваат, да гледаат на тој турнир. Знам дека имаше многу столчина наредено и нон-стоп салата беше полна во Марко Цепенков. Та, а имаше прв пати демонстрација на партиите на големи табли. Партии, така. Па, тие беа први, да речеме, и единствени до сега меѓународни турнири, што се одигра во Прилеп, и потоа АД Центар организираше, само овој турнир се играше во хотел Липа. Исто, доста имаше позитивен одек, имаше многу публика, често доаѓаше тие во таа Розе сала, мислам така, некако се викаше во Липа на втори спрат, исто имаше демонстрационни табли. Па, јас сум задоволен, мислам, од тие настапите, сега резултатите точно не се сеќавам нормално. Тоа беа тие наши почетоци шаховски. Ние шахот во Прилеп се играше аматерски во тоа време, додека тие гостите што беа, имаше велемајстори, оние тие беа професионални играчи, знаат како се однесуваат професионално кон шахот. Ние повеќе шахот од љубов го игравме, аматерски, без многу учење теорија. Имавме нешто теоретски познавања, меѓутоа не бевме многу задлабочени во тајните на шаховските тајни. Еве да спомнеме некои имиња: Георги Трингов од Бугарија, Абрамович од тогаш беше Југославија, сега Србија, победници беа Смагин и Обухов. Обухов, мислам, од Украина беше. Од Украина, да. Па, Трингов е легенда на балканскиот шах. За Трингов нема многу што да се зборува. Тој долги години беше репрезентативец на Бугарија и често играше во Македонија и многу сакаше да игра на тие првенства отворени во Скопје. Беше чест гостин во Македонија Трингов. Многу близка ја чувствуваше Македонија. Да. Од Пловдив сега покасно се организира турнир Мемориал Георги Трингов редовно секоја година, доста силен турнир во Пловдив секоја година. Јас неколку години имам учествувано на овој турнир. Имам забележено и добри резултати. Е, во тие кога се потсетам, мислам 2009 година го делев и првото место. Обично тоа се турнири со над 300 играчи. На времето беа. Сега се малце падна. Еден престижен турнир. Престижен турнир, еден од најсилните турнири на Балканов. Во Пловдив се игра. Има гости од целиот свет таму. Порано игра. Сега, како што види времето, малце спласнува, турнирите се намалуваат, наградниот фонд се намалува, трошоците се зголемуваат, така да и учесниците, бројот на учесници се намалува. Некои имаше учесници на 300 на тој турнир. Значи, 92 година, да не заборавиме, се одржа, бидејќи Македонија се осамостои, првото држано поединечно првенство во Струга, а прв државен првак на Македонија, за секоја ќе биде запишано, дека е Звонко Станојовски. Тогаш бевте така фиде мајстор и се сеќавате на таа прва титула да, како државен првак на Македонија. Тоа беше, мислам, чинам летото 92. 92 во Хотел Дрим во Струга се играше. Секако дека се сеќавам, нема да се заборави тој првиот пехар, да речем, од првенство на Македонија. Инаку да напоменам дека од 90-та година па се до денеска сум редовен учесник на сите првенства на Македонија поединечни. Се одржуваат секоја година во летен термин покрај езеро, најчесто во Хотел Дрим или Хотел Метропол последните години во Охрид.
и неам до сега испуштено првенство на Македонија. Са вртејќи по интернет и гледам дека до сега практично сум 8 пати првак на Македонија. Можам да забележаме вовде тие кои се тие години, значи имав извадено 92-а, потоа 2003-та, 2005-та, 2006-та, 2017-та, 2015-та, тоа се 6 пати, бечуто 2 пати сум бил првак во 2007 и 2019-та година, као некои квалификациони, но сепак првенство на Македонија беше, меѓутоа истите години се одржаа и Бергер турнири, као поглавни турнири, и многу пати сум делел прво место на тие првенства на Македонија, меѓутоа по додатни критериуми, Бухолц, Бергер или така, некој сум бил втори или трет, а сум делел прво место, да спомнам, 95-та, 96-та, 97-та, тие три години, исто делев прво место, меѓутоа бе втор по додатните критериуми, потоа 2001-та, па и последните години, 2016-та, 2018-та. Значи, кога сме кај првенства на Македонија, 2020-та не се одржа првенство на Македонија, јас 2019-та година го освоив првото место на тоа отворено првенство на Македонија. Јас сум прв и последен, да речам. Актуелен. Актуелен се уште. Актуелен се уште, да. Мислам, 2019-та се одигра Бергер турнир, на тој бе в трето место, учествува Кирил Георгиев од Бугарија, Панчевски Филип беше втор, јас бе в трет, меѓутоа тоа беше во мај месец, а во јули месец, односно во август месец, одржа тоа поединечно првенство, отворено поединечно првенство по швајцарски систем и тоа го освои првото место. Сега да спомнеме како стигнавте до највисоката титула велемајстор. Значи, чинам дека 2004 година. 2004 ми признае на титулата. Сега, пошто за слушатели ви да објаснам како да ти титулите виде мајстор, па потоа е интернационален мајстор, па велемајстор. Има услови како да се освои титулата, тие условите се треба да имаш минимум рейтинг 2500, минимум 24 партии, односно 2 бала, меѓутоа сега турнирите се по 9 кола, практично потребни се 3 бала, 3 норми за, викаме 3 норми за велемајсторска титула. Тоа се одреден број на поени во зависност од силината на турнирот, од јачината на турнирот, кои што треба да се освоят, да ти биде признаена како норма за велемајсторска титула. Например, на турнир каде што просечен рейтинг на играчи околу 2450, потребни се 6,5 поени од 9 партии или 7 поени од 9 партии. Така се одредуваат тие норми. Значи, првата норма е освоив 98 година на Опен Скопје. Бев делев прво место. Практично, јас се чувствувам како да го освоив првото место. Еден од најсилните турнири тоа што Скоп во Македонија. Значи, имаше шаховски живо, се организира редовно турнир, првенство на Македонија. Опен Скопје редовно се организираше. Неколку меѓународни турнири, Бергер турнири, Алкалуито организираше турнири во Дојран, меѓународни, како ова и Собија во Прилеп. 98 доста силен турнир, делев прво место со Спасов од Бугарија. И јас со, да речем, додатни критериуми, избухолц, меѓусебна средба, реми, истите, и на крајот, некој четврт критериум, жребка, да речем, одлучи Спасов да биде прв, јас бе втор на тој турнир, со избројна поени. Значи, срејчата. Срејчата. Значи, тоа е првата норма велемајсторска. Втората норма велемајсторска ја освои во Хестингс, Англија. Исто така, доста силен меѓународен турнир. Опен турнир, се учествува на 150 играчи во Англија, Хестингс. Таму се најдов на делба на првото место. Е, сега за Хестингс можам да кажам дека тоа е еден од најстарите турнири во светот. Првиот турнир во Хестингс е изигран 1889 година, мислам. Од тогаш со прекини, со до ден денеска е традиционален турнир. На тој турнир, значи, во со годините има учествувано скоро сите светски прваци. Како што, значи, биле многу силни. Значи, Карпо, Фишер, Карпо, Фишер и претходните, Ласкер, Капабланка, Елехин, сите светски прваци што биле по некојаш играле во Хестингс. Значи, таму тој ми беше втор бал. Јас балот го освоив
имав 7,5 од 9, 10 кола се играше турнирот и последно коло ми требаше, мислам 7 од 9, последно коло со Реми освојував бал, играв со индиски велемајстор Буруа. Имав многу по-добра позиција, да не речам добијана, помоќна позиција, понуди Реми, човекот се најде во незгода, не можеше да ме одбија, пошто беше веќе позицијата му беше доста слаба. И на тој начин со тоа Реми дозволив уште 3-4 играчи да ме стигнат и некој воство до предпоследно коло. И на крај го поделив првото место со 5 играчи, меѓу кои доста познати играчи Цешовски, руски велемајстор, репрезентиве за долго време и на Русија. Со него ремизирав на тој турнир. А на крајот по тие додатни критериуми е второ место. Ама поважно ви беше да усвоите тој бал, отколку да видите првата. Така, првац. Нормата. И третата норма ја освои 2003 година на турнир во Бугарија во Чустендил, тоа беше Бергер турнир, затворен турнир, 14 играчи, таму мислам имав 11 поени од 13. Прво место го освои в турнирот и со овие турнири практично ги имав и потребните рейтинг поени, над 2500 рейтинг поени беа потребни за признавање титулата. Е, сега покасно, растаретен кој ќе играш на други турнири, често пати ти е таа норма на други турнири ја, да речем, ја исполнував. Меѓутоа тоа веќе не беше важно. Имав доста турнири, Open Pool 2003 година, исто прво место, имав норма за велемајстор. Веќе не беше, не беа битни нормите понатаму. Има многу успешни ваши настапи. Меѓутоа, ја мислам дека треба да не го испуштиме еден успех. 2006 година, трофеј на Белград, прво место, трофеј на Белград, еден многу силен турнир, каде што чинам дека и многу велемајстори и може би и светски првци учествувале. Значи, трофеј на Белград е еден од најсредните опен турнири на Балканот. И редовен. Имам учествувано на многу турнири на тие трофеи на Белград, доста години, 2006 и 2007. Значи, два пати со ред го освојував првото место. Гледајќи покасно на тие историјат на страната на интернет, мислам оти друг играч немаш од два пати едно под друго го освојува првото место. Не знам дали има воопшто играч кој со два пати го освојил првото место на трофеи на Белград. 2006 и 2007. Покасно, мислам, 3-то место сум освојувал, 2-ро место имам освојувал, но 2002 година исто делба на 2-ро место на овие на трофеј Београд. Значи при врвот на табелата, така, кога нашата табела. Значи со различни, да речам, променливи успеси, али овие два, овие резултати 2006 и 2007, мислам оти нема да се заборават, исто 2006 да помнам дека првото место практично го освојив со 8 поени од 9 партии. 2 реми и 7 победи. Додека 2007, 7,5 поени, делевме неколку души, мислам 5 играчи. Со 7,5, меѓутоа по додатни критериуми Бухолц, таму Бергер, јас го освоив првото место, го освоив победничкиот пехар, да речам. На овие турнири учествуваат над 200 играчи редовно во Белград. Дали се сеќавате на противниците кои ви беа и кој беше најзначен резултат? Значи, 2006 година, знам дека последно коло играв со интермајстор од Босна Јаковлевич, мене ми беше доволно Реми, имав 7 од 8, Реми за да освам прво, понудив Реми, меѓутоа противникот имаше пола поен помалку, не беше задоволен со Реми, рече че играме, окей, игравме партијата, добро и успеав да победам, така да освоив 8 од 9, не ме стаца. А 2007 година играв со Миладиновиќ, мислам дека беше една од неважните партии. Миладиновиќ е исто така екс светски младински првак за шах, долги години репрезентативец на Југославија и сега е шаховски велемајстор, признат велемајстор, мислам дека таа беше одлучувачка за првото место, победа против Миладиновиќ, истата партија беше прогласена за најдобра партија на турнирот.
Така беше, имаше прогласување таа година специјална некоја награда имаше за најдобра партија на тој турнир и оваа партија беше прогласена за најдобра партија на турнирот во Белград. Ме интересира како гледате на тие противници шаковски величини кога седнувате наспроти нив? Што размислувате тогаш? Имате ли некаков респект кон нив? Респект имам према секого кога ќе седнам да играм шах. Подценување на противници нема, тоа е нешто најлошото во шахот. Сепак мора да се уважува противникот, јас би рекол. Меѓутоа, во шаховската партија најважно е само контролата или да не се подценува сами од себе. Нема предавање никога? Нема предавање, нешто шахот, некоја споредба, еве со боксот би го споредил. Во бокс, двајца противници, се едни противник, ако влези во на рингот со противник, како рече, и види го колко е по-голем од мене, сега ќе ме натепа, ќе јадам чутек и така и ќе се случи. Ако го прецениш противникот или ако се подцениш сами од себе си, тоа ше, значи, партијата е однапред изгубена. Мора да се влези, мислам, со респект нормално, меѓутоа да се влези настроен за борба, за и да не се предаи партијата додека не почнува. Обично тие старите шаховски учители од прилеп да ги речам, вовче во пионерските денови кога игравме, не учеа кога че игравме со некои посилни противници, обично не учеа само со облечи го палтото, не треба ништо. Вика, со облечи го палтото на столица и сам ќе се предаи противнику. Тие некои. Значи, фактор е психата, мислата? Да, има доста во шахот психата фактор. Јас на овие, сега, пошто ме подсетивте за турнирите трофеи на Белград, исто на едниот трофеј од Белград играв со Богомил Андонов, добар шаховски пријател од Бугарија. Често пат играше и за Прилепски клуб. Во тие при крајот, која се одлучува практично победникот на турнирот, мислам, предпоследно или седмо коло. И ја победив таа партија и после партијата Бог му рече, абе ти не си подобар играш од мен, само имаше многу поголема желба да ме победиш во оваа партија. Значи, сепак треба и желбата, и волјата, и се до тоа настројот едноставно за да се игра на победа. Имам уште многу прашања, но по музичката номера од режијата. Знам за се, ти не си крива, што сега те немам, што надолу гледам. Тешко е да љубиш па бегаш, да сакаш а немаш, и раце да креваш. Солце не ме гре, каде за каша немаш и раце да креваш. Солнце не ме гре, каде заминати од очиве те ни врнат стари спомени. Солнце не ме гре, солнце каде си ти, сам ме остави. Hey.
Значи, застанавме во разговорот со гостинот велемајсторот Шаховски Звонко Станојовски. Застанавме некаде кај меѓународните настапи. Сега предлагам да се посветиме на едно европско првенство кое се одржа кај нашиот јужен сосед Грција. Учествуваше и Македонија, во низиниот состав бевте вие и се сретнавте со Грција, со домаќинот. Ја победувате Грција 2,5 спрема 1,5. Тоа е едно дерби големо кога се сеќаваат два соседа, како што се Македонија и Грција, а вие придонесувате за таа победа на репетацијата, бидејќи го победувате домашниот велемајстор Јоанис Папа Јоану, така се викал. Ајде, подсетете се на овој настан. Па, 2007 година беше на Крит тој настан. Мислам дека Македонија тоа го постигна еден од по-добрите резултати на европски првенства. Ќе се навратам на тоа, меѓутоа да кажам дека јас за репрезентација на Македонија имам учествувано на неколку европски првенства, ево овде сум ги запишал, на 6 европски првенства за репрезентација на Македонија. Европските првенства се играат на 5 табли, 4 табли плюс една резерва, значи 5 играчи од Македонија. Сум играл 1999-та Батуми, 2003-та Пловдив, 2007-та Крит, ова што го спомнавме во Грција, 2009-та Нови Сад, 2011-та Порто Карас, исто така Грција, и 2013-та, тоа ми е последен репрезентативен настап во Варшава, во Полска. 2007 година, значи, тоаш беа многу напрегнати односите меѓу Македонија и Грција заради непризнавањето со името, заради приемот во Европската Унија. Се сеќавам уште кога појдовме таму, од нашите, од овие водачи што беа на репрезентацијата, ни кажа дека ќе имаме некои специјални телохранители или евентуално, едноставно, ако излегуваме од хотелот надвор да се прошетаме низ градот, ќе има телохранител со нас, затоа што стварно односите беа доста затегнати меѓу Македонија и Грција. Па, бев тие години, јас играв во доста добра форма, тоа се тие успесите беа и во Белград. И во Белград, и на многу други турнири, тоа што имав и највисок рейтинг. И ова првенство доста добро го изиграв, практично немав пораз, имав некаде 4 поени од 7 партии, меѓутоа, пошто беше доста силен турнир, игравме со најсилните репрезентации, со Украина, со Хрватска, имавме победа против Хрватска 3-1, победа против Југославија 3-1, нова првенство, победа против Грција 2,5-1,5. Значи, против Грција, јас се мизирав со Папа Јоану, во тоа време беше тој најсилен играч во Грција, со највисок рейтинг на 2006, меѓутоа формата тие години му паѓаше малце, не беше баш во најдобра форма, јас победив, додека другите тројца ремизираа, тоа беа Митков, Владимир Георгиев и Трајко Недев ремизираа, јас на четврта табла победив, на тој начин ја победивме Грција, 2,5-1,5. Потоа, кога се вратив дома, видов весник, имаше утрински весник, редовно излегуваше на насловна страна, на едниот чош слика на Бакојану, министерка за надворешни работи на Грција, на другиот чош сликан јас, заради ова победа против Грција. Значи, тоа не беше само спортски шаковски настан. Така, за нас беше голем настан, да. И голем успех за репрезентацијата на Македонија. Мислам дека го освоивме, делба беше 13 до 17 место, бевме на 17 место на европско првенство. Ги спомнавте и други. Уште еден резултат би спомнал, тие европски 2003 година во Пловдив, исто 13 место освои Македонија, тие се најдобри резултати за Македонија на европски првенства, каде што учествува околу 30 репрезентации. Ги спомнавте дуелите со Хрватска, со Југославија, па тие се едни европски велесили. Да. Меѓутоа, како ви успеа да ги совладате? Едноставно среќа и така желбата за успех, она што го напомнав претходно, слогата во репрезентацијата, бевме, значи, доста познати тоа што веќе долги години истиот состав игравме во репрезентација, тоа беше Митков како водечка табла, Недев, јас, Богдановски, од време на време, Јачимович од време на време игра во репрезентација. Значи, така, некоја сплотеност, хомогеност во екипата, заедно анализиравме партии, заедно се припремавме за настап на репрезентацијата, слога имаше помеѓу играчите.
Все заедно, значи, се комплетира да се постигнат такви резултати. Ги спомнавте европските първенства, ама участвувавте и на шаховските олимпиади. Така, да. Значи, тие са един вид светски първенства. Да спомнам сега, пощо за гледачите, шаховските олимпиади се организират на две години. Тие са по-себен дел, не са како олимпийски игри, некой начин, меѓутоа шаховски и олимпийски игри би нарекол, каде се учествуваат репрезентации од целиот свет. Со, исто и европските првенства се организираат на овие на две години, олимпиадите во парните години, европските првенства во непарните години. Значи, за македонската репрезентација имам учествувано, не знам, на 8, мислам, шаховски олимпиади. Од 1994 година учествувам, тоа е првиот меѓународен настап на кој што настапила Македонија, тоа е шаховската олимпиада во Москва. Значи, 1994 година се одржа шаховска олимпиада во Москва и таму настапи за прв пат македонската репрезентација. Прв репрезентативен настап. Претходно имавме во репрезентација некои припреми, значи прв настап беше пријателски меч со Црна Гора во рамките на припремите за шаховската олимпијада во Москва 94-та година. Од 94-та година сум редовно член на репрезентацијата на Македонија на шаховски олимпијади. Сум учествувал, значи 96-та во Ереван, Ерменија, 98 година е Листа, Калмикија, Русија, 2002 година Блет, Словенија, 2004 Калвија, Палма, Мајорка во Шпанија, 2006 Торино во Италија, 2008 Дрезден, Германија се одиграла шаховска олимпијада и последна шаховска олимпијада на која се настала 2010 во Псантиманциск во Русија. Тоа е едно помало градче на во Сибир практично, на другиот дел, другата страна од Русија, на азискиот дел од Русија. Сите овие олимпијади на некој начин останале во сеќавање, сите се испреплетени со убави моменти, со негативни моменти. Македонската репрезентација во секој случај добро се представувала. Можам да кажам дека 94-та година практично првата шаховска олимпијада ќе остане во сеќавање. За секогаш се играше во еден огромен хотел Космос во Москва. Собрани 124 репрезентации од целиот свет. Една голема масовен настан на кој што учествува кажам дека победи репрезентација на Русија во состав Каспаров, Крамник, Карпов редовен посетител беше, таму ги видовме и Ботвиник и Смислов, неколку светски прваци посетители на олимпијадата. Сликајне со нив, среќавање, имаше прием кај тогашниот, мислам за репрезентацијата, имаше прием кај тогашниот амбасадор на Македонија во Москва, тоа беше господин Гане Тодоровски во амбасадата македонска. Исто имаше посета на еден ноќен бар, тоаш во собственост на Карпов. На таа олимпијада се сеќам дека е еден огромен ноќен бар со музика, со диско клуб. Меѓутоа, како што влегувавме во барот, во една зграда во приземје, на вратата стоеше вооружен чувар со Калашников. Тоа беа, значи, времена кога Москва, Русија беше во транзиција и имаше доста пораст на криминалот во Русија. И имаше и доста немили настани се случија пред се. И на самата шаховска олимпијада, и на македонската репрезентација, така да. Че заврш беше некој изненадување кога видовте таков човек? За мене да, беше изненадување. Меѓутоа беше Русија во транзиција, имаше голем пораст на криминалот. И тоа го имаше, мислам, обезбедување околу хотелот каде што игравме, имаше редовно. Имаше доста интересни настани по тие шаховски олимпијади. Значи, олимпијадите се еден врв во шахот, исто така и европските првенства, значајни, например, учествувавте и на турнири, спомнавте, па кажавте за Карпов, спомнавте Каспаров и други врвни светски играчи, сигурно некојаш и бевте во нивна близина, може би разменивте некои искуства, мислења, со нив, или пак си имате сретнато со некој од овие големи шаховски имиња. Кој е најголемото шаховски име со кого сте играле? Што мислите? Шаховска партија не сум одиграл,
да речем со тие големи имена, меѓутоа сум играл табла до табла на тие шаховски олимпијади и со Каспаров, да речем, и со Карлсен, сегашниот светски првак, исто учествувал на шаховски олимпијади. Од тие шаховски олимпијади да спомнам дека учествував, мислам, бив член на македонската шаховска репрезентација на олимпијадата 2002 во Блед. Тоаш мислам дека Македонија го постигна и најголемиот успех. Учествува 135-6 така нешто репрезентација од целиот свет. Од целиот свет, нормално. Секако Македонија се најде на крајот на делба на 8 место до 12 место, по тие додатни критерии има нешто гол разлика, што би рекле фудбалски, на 11 место. Инако по поени бевме на делба на 8 место, 2002 година. Исто 2000-та година во Истанбул, меѓутоа јас не учествував во таа репрезентација, сличен успех постигна Македонија, Истанбул 2000-та година, делба на 7 до 15 место, беше 15-та. И се за да се одржи континентот, 2002 во македонската репрезентација имавме и две појачувања. Тоа беше Кирил Георгиев од Бугарија, Владимир Георгиев исто, двајца играчи од Бугарија. Се играше на 4 табли со две резерви, значи 6 играчи се очинуваа репрезентацијата на Македонија. И тоа беше стварно еден голем успех. Сепак Македонија е мала земја во такви состави. Се сеќам таму Кирил Георгиев имаше доста добра победа против тогашниот светски првак Мариов на прва табла, кога игравме со Украина. 2-2 мислам заврши мечот со Украина. Сега не можам да се сетам на сите детали, али тоа беше еден од најголемите успеси. На овие шаховски олимпијади значи учествуваат сите врвни играчи моментално. Па би спомнал Инака Мура од Америка, Каруана, тие се моментално два најсилните играчи во светот. Еве Карсен го спомнавме. Значи Карсен учествуваше на шаховската олимпијада во Ксанти-Мансийск, Русија за Норвешка. 2010-та беше тоа година, Карсен е многу помлад, тоа е 90-то годиште. Тоа имал 20 години. Мислам дека му е прва и веројатно последна шаховска олимпијада или шаховски настап, кој што настапил за Норвешка. Карсен настапува за Норвешка, меѓутоа на таа олимпијада учествуваше. Не помина најсијајно, мислам на сијајно, во рамките на неговите можности, пошто најсилен играч моментално во светот е број 1, 4,5-7, така нешто мислам дека имаше за Норвешка на прва табла на таа олимпијада. Карсен. Рековте, беа непосредно до вас кога игравте вие, така. Дали нешто забележавте кај тие големи шахисти, како се однесуваат пред, за време на надпреварите? Има нешто невообичаено? Невообичаено? Или се сосема нормални луѓе? Се нормални луѓе. Карлсен, ако видиш нормален човек, сака да игра футбол, меѓутоа има нешто. Сепак јас, да речеме, покрај овие репрезентативни настапи, доста често настапувавме со екипата на Алкалоид, шаховскиот клуб. Јас од 2002 сум член на шаховскиот клуб Алкалоид од Скопје и учествувавме на тие екипни надпревари, клубски надпревари. Клубски, тие се ги викаат европски клубски првенства. Пандан на Лига на шампиони. Лига на шампиони, да. Кеш, фрасниот клуб на европски шампиони. Така се нарекува тоа првенство. Инако е европско клубско првенство, клубски клуб. И се учествуваме во Турција, мислам, во Чешме, едно таков европски клуб се одржуваше, каде што за... Настапуваше и Каспаров за некоја екипа од Русија, за Санкт Петербург, едно од најсилните европски клубови, шаховски, да речем, тоа време. И сега во просторија, во играме во една просторија, се играше на повеќе простори, така беше хотелот распределен. Знам дека Каспаров играше со израелски клуб, тие нивните клуби игре, ние игравме околу во близина. Во еден момент погледнав вака како Каспаров, од голема концентрација, што има двата играчи, Каспаров со Хузмин играше израелски велемајстор, голема концентрација меѓу двата играчи, во некој момент мислиш дека ќе мавни искра помеѓу нив двајцата, што имаше енергија помеѓу двајцата, концентрација на таблата за играње. Шах и мислиш дека едноставно го одбива противникот со биоенергија, со некако си телепатска енергија. Како да се набоиште некој. Како набоиш и мислиш дека искра ќе мавни помеѓу двајцата играчи. Така некаква енергија. И она од литература во руски
Списание што го читал, практично ти вика дека енергијата е константна, точно. Меѓутоа, ако ќе играш на шаговска партија, може едноставно да се префали волјата од едниот играч на другиот. Зависи како настапуваш на партијата. Ако не настапиш со желба, со волја за победа, тоа што енергијата што ја поседуваш може да премени кај противникот, едноставно да изгубиш да победи. Овие се некои невидливи нешта за обичен човек, така. Но вие така. Можете да ги препознаете. Некако во воздухот се чувствува некаква енергија. Становски, вие и теоретски рековте дека се подготвувавте за шахот, за да станете врвен шахист. Ги следевте најголемите светски имиња, сигурно во литературата, онака како што се достапни. Па да ми кажете, кој го сметате вака за најголем светски играч во историјата до сега? Кој ви остал најголем впечаток? Или неколку да спомнете од овие светски прваци? Светски прваци... Сте читали многу за нив, сигурно? Така, сум читал литература, сега во последно време повеќе, имам и слободно време. По мене сепак Каспаров е број еден во светот за шах. Пред се посветеността кон шахот, учењето кон шахот и приводот кон шахот. Инаку, дона литература што сум ја читал, Карпов секако имам голем респект, голем уважување кон Карпов, поготово што знаеме дека има дојден во Прилеп, практично во тие години кога јас почнував да играм шах. 75-та година, јас тогаш од 74-та почнав да играм шах, од 76-та се надпреварувам на шаховски турнири, пред се правим пионерски, младински турнири, а потоа и клубски, рековме 78-ма веќе официјално и со тоа првенство на Југославија. Од тие постарите, значи од литература како што другите ги класифицираат, Капабланка е еден од најголемите шаховски таленти во светот, ако не и најголем талент шаховски, меѓутоа не вложувал многу во шахот. Светски првак бил, доколку вложувал секако би останал подолго време светски првак. Сега во последно време Карсен е секако еден голем талент, доста и работи на шахот и е многу подобар од другите. Моментално мислам многу подобар, тоа го докажува веќе долги години, од 2004 година Карсен е светски првак. До ден денеска 7 години со ред и многу години е прв на рейтинг листа на Светската шаховска федерација, моментално најсилен играч. Сепак, ако би требало да ги подредам играчеве, Каспаров би бил на прво место, како човек кој што вложил во шахот, Фишер да не го заборавиме. Фишер сепак бил самоук, меѓутоа човек кој е успел да победи руската машинерија во мечот со Спаски. Да кажеме дека тогаш практично за Спаски била застаната сите руски врни играчи како тренери, како советници, генерализирале партиите на Фишер за да го спремат Спаски да победи во тој меч со Фишер, но сепак Фишер успеа како самоук, како самостоен да го победи не само Спаски, него целиот советски шах. Зборуваме за 72-та година за мечот, и Рейкјавик. Да, Рейкјавик, мечот Фишер Спаски. Да, Фишер, веројатно после Каспаров е втори играч, па Капабланка, па Карпов и така натаму сега во тие светски прваци си имаат своје место на тие некој ранг листа на најдобрите 10 во светот на сите времена. Ваше видување на шахов сега има компјутери, се компјутеризира оваа игра, се осовременува. Дали по-квалитетен беше или по-интересен шахот во минатото или сега е на споредно? Па сега во минатото ние шах учевме од книги, од литература. И требаше многу повеќе време, требаше и да дојдиш до таа литература, до тие книги, многу тешко се доаѓаше. Денеска пристапот кон изучувањето на шахот е сосема друг. Ги имаш информациите на интернет во секој момент. Турнири, сега информации од сите турнири во светот има. Турнир се игра, не знам каде, на било која точка од светот. На интернет дома ги имаш партиите, ги гледаш во живо. Може да ги анализираш, дури и анализирани партии имаш. И многу полесно е денеска да се научи шах, на основата. И тоа пониско ниво на играчи што се. Многу
потешко да се победи, имат многу поголеми познавања отколку некогаш. Познавања што има некогаш, разликата помеѓу подобрите играчи и по-нискиот ниво на играчи или второ, трето ниво на играчи било многу поголема. Сега таа разлика е многу помала, се нијанси се во прашање и многу потешко се одржува победа со послаб рейтингуван играч, послаб во наводници го вика, играч послаб по рейтинг. Многу потешко е да се победи, многу често се случува сега да има изненадувања многу пониски играчи со рейтинг да победат многу повисоки играчи, многу посилни играчи, затоа што таа разлика е многу намалена. Разликата во јачината на играње. Информациите се многу достапни на интернет, шахот може да се учи. Кога сме веќе кај учење на шах, нешто спомнав, ние на почеток го во прилеп шахот го игравме аматерски од љубов, и од забава, што би се рекло, повеќе заради туризам, имаше доста шатање. Шаховско со првите години многу градови низ Македонија посетивме, меѓутоа јас откако почнав да играм за репрезентација на Македонија од 94-та наваму, веќе видов како луѓето од другите народи се спремаат за шах, како се однесуваат кон шахот и како тренираат шах, и од тоаш практично моето ниво порасна, да речам, заради тие припреми, подготовки пред секоја шаховска партија, пред секој шаховски настан, малце теорија да се види, да се проучи како противникот игра. И тоа и компјутерите го возможија. Со уведувањето на компјутерите, шахот многу мислам дека доби во со компјутерите. Информациите ги имаш на дланка и подготовка пред партија. Сега знаеш секој противник кој како игра, што игра, може да се подготвиш, да се припремиш. Некој беше многу потешко тоа информации за противникот да добиеш. Не знам дали имате некоја статистика колку партии имате одиграно нови официјални надпревари. Значи, точна се статистика немам, меѓутоа има шаховска база, во која што шаховска база имам над 1000 мои партии. Официјално одиграни партии. Која партија сметате за ваша најдобра партија? Дали можете да се одлучите? Најдобра партија може би и таа што спомнавме во на трофеја на Белград, победа против Младиновиќ. Меѓутоа имам уште една мене многу драга победа против велемајстор Дамјановиќ од Србија, Open Тиват 2011 година. Практично и таа партија одлучи исто за победникот на тој турнир со Дамјановиќ, потоа на крајот го делевме првото место, прво и второ место, па имав победа против Дамјановиќ на тој турнир. Тиват 2011 година. Што се случуваше на овие партии? Зошто ги сметате за најдобри? Па затоа што тоа се сепак играчи посилни од мене. Значи со поголемо реноме, репрезентативци на своите земји. Кажав за Миладиновиќ дека беше светски младински првак. Дамјановиќ долги години репрезентативец на Македонија, еден од врвните играчи во светот. Што се случуваше на таблата? Дали имаше некаков пресвет? Со Дамјановиќ партијата беше она, викам, чисто позициона, целосна партија. Во еден момент мала ситна замка му постави на противникот и тој влета во таа замка и потом му се влоши позицијата. Имаше подобра позиција, се сечам. Еден мала нијанса практично, ситен потез кој што тој го изигра и потоа се сврте целата партија во моја корист. На крајот успев да го нормално победам. Значи во шахот долна е мала предност и грешка од противникот. Мало невнимание. За се случи да тргне партијата во некаков правец. Да. Значи треба концентрација цела партија, затоа што едно мало невнимание во партијата, веќе ако се сврти позицијата, после тешко може да се исправи секоја грешка. Споредба со фудбал. Фудбалот може на почетокот да примиш гол, да противникот заводи со 1-0, меѓутоа ако си подобра екипа на крајот на физичка, на кондициони, на било што, има шанса да победиш. Додека во шахот и шанси да околу се направи грешка во отварање се многу мали за исправка на грешката. Сега да ви прашам да се свртиме малку и кон денешниве актуелности шаховски. Што мислите, во каква состојба сега шахот во Македонија и во Прилеп, по-конкретно? Во Прилеп веќе неколку години шахот добро стои. Има шаховски клуб Прилеп, кој што на тие првенства на Македонија освојува трето, четврто место редовно, последните неколку години. Сега тие играчи се излезени од таа некоја шаховска школа, што постоеше
80-ти, 90-тите години, тоа Недулев ја држеше во Прилеп. Значи, едуцирани играчи, да речем школовани шаховски играчи се во клубот во Прилеп. Има доста амбиции за оваа година. Најме дека оваа година се организира и Европско клубско првенство на Куп на Европски шампиони во Охрид. Амбициите на шаховскиот клуб се да учествува на првенство Македонија, да освои три екипи од Македонија имаат право да за учество на овој клубски клуб. Мислам дека амбициите се учество на тоа Европско првенство во Охрид. За клубот, инаку во македонски рамки некако ова година настана промени во управниот одбор на Шаховска федерација. Предходниве години се со проблеми се среќава македонската шахот воопшто во Македонија од финансиски аспект сепак. Да видиме, можеби ќе дувнат некои нови ветришта. Во март месец мислам имаше избор на нов управен одбор во Шаховската федерација, избран нов председател. Се уште нема резултати од тој избор. Се најуваат, меѓутоа поради пандемијава да кажам дека ланската година мислам дека беше најлошата година шаховска Македонија. Не се одржани екипно првенство, не се одржани поединично првенство. Оваа година требаше да има и такво бергер првенство, тоа викаме затворено првенство на Македонија, и тоа не се одржа. Се одложи за оваа година, меѓутоа еве го одложено е за понатаму, веројатно нема ни да се одигра. Се најавено се да се надеваме дека ќе се влези во колосек како некогаш и дека ќе се превземат работите, дека нормален тек на нештата. А дали вие абстинирате или имате некакви активности? Јас се уште се рачунам за активен шахиста. Значи последнава година немав некои турнири, имаше организирано во октомври месец едно отворено првенство на Скопје, на него учествував 2020 година и се најдов на делба на прво место, меѓутоа тоа беше по рапид првенство, забрзано темпо. Сега моментално водам шаговска школа онлайн, јас сум член на шаговски клуб Алкалоид, пошто физичко присуство не е дозволено, онлайн ги водиме часовите, има интерес. Децата сакаат да учат шах. Неколку деца, тие што сме играчи во Алкалоид, имаме на шаховска школа. Ова година се во план ми е во јуни месец треба да се одржи Медитеранско првенство. Македонија како шаховска федерација примена во таа шаховска Медитеранска федерација во Тиват, во Црна Гора, не во Тиват, во Петровац. Ќе се организира Медитеранско првенство. Мислам дека прв пат Македонија ќе учествува на това првенство. Тоа е поединично Медитеранско првенство. Па ќе видиме како ќе биде. Потоа, евентуално, ако се организира екипно првенство на Македонија, поединично првенство в Македонија, тие се најавени за јули и август месец. Тоа се тие плановите. Мои за во иднина, да речем. Вашата шаховска школа во Прилеп обстоја десетина година, чинам. Да спомните неколку шахисти кои излегоа. Така, од 2011 или 2010, мислам, прв пат се отвори шаховската школа. Сега последнава година не работиме. Меѓутоа, од шаховската школа, да, излегува доста талентирани деца. Немаше некој голем интерес, меѓутоа, може ми да ги спомнеме, тога е Манески Давид, сега веќе студент на машински факултет во Скопје, Галески Гошо, че почнемо тие постарите, Петрески Наум, и од тие некои деца што еве постигнале да што постигнале некакви успеси. Цапески Иван би го спомнал, беше првак на Македонија во пионерска конкуренција до 8 и до 10 години, меѓутоа покасно се откажа, се мислам не слуша. Звездаковски Мате исто така го спомнавте, еден од најталентираните млади шахисти да речеме во Македонија, второ, трето место редовно освојува на тие првенства на Македонија. Па да ги спомнам, Бонески Александар минатата година мислам дека освои прво место на тие школски училишни надпревари на Македонија. Николовски Мартин, да не го заборавиме, веќе заврши при крај на студии на математика, редовно освојуваше прво место на тие училишни надпревари за шах на Македонија, како средношколец, тие се за основни и за средни училишта се организираат училишни надпревари во шах на Македонија. Мислам дека за средно училиште 4 пати има освојувано титулата Мартин Николовски на Македонија за средношколци.
Станојовски, да го привршиме нашиот разговор. Постигнавте многу, многу, премногу, не случајно овде Драги Драгилјов Башевски внесол наслов во оваа книга негова, Велемајстор Станојовски Звонко, наслов Спортист на векот. Значи, имате многу успеси. Остана ли нешто што не успеавте да постигнете, а сакавте? Па, не знам се, реалноста е таја. Тоа што сум го постигнал, веројатно така било предречено, речено да се постигни. Значи, гледам често се пулиш во сатот, времето брзо лета, остана уште многу работи за... Одржијата ме предупредува. За многу недокажани работи останаја, ниќе да јас уште да ви се заблагодарам на поканата, е веќе имав можност да се представам пред вашите слушатели. Се надевам, може би, друг пат ќе се сретнеме. Сигурно верувам дека и во друга прилика, бидејќи вие и понатаму ќе бидете шахист и тренер на вашите шахисти, па сигурно ќе има и нови работи што треба да се спомнат. Така, шахот во секој случај е доста интересна игра. Сега во светот многу нов тренд е, шахот се воведува во училиштата. Многу земји во светот е воведен училиштата. Пред се помага за интелектуалниот развој на децата. Еве за крај да го кажеме ова, нека учат децата шах, тоа многу ќе му помогне понатаму во животот. Не за да бидат професионални шахисти, меѓутоа за развој на нивните умствени способности. Една моја изрека, доколку сакаш да бидеш развиен во мускулите или да имаш добро градено тело, тренира бодибилдинг или кревај тегови. Доколку сакаш да бидеш паметен, решавај проблеми пред се. Математички проблеми, тие доста помагаат за развој на умствените можности на луѓето, меѓутоа шахот е идеален за тоа. Тука се решаваат проблеми, значи има доста проблеми кои што треба да се решаваат, се вежба само контролата, се вежба едноставно респект кон противникот. Ако си загубил партија, сам себе ти се кривиш, нема кој да окривиш, нема суди да окривиш, нема значи друг или некој нерамен терен, некој друг е крив, него едноставно самиот. Значи, така, шахот може да помогне доста во светот. Исто сега, ово е на прилика, се средна, всеми мој прилија, тел, последно во Германија, викам што работиш сега моментално како, во Германија, доста во последно време шахот воведуваат во старските домови. Доста помагал за спречување на практично на таа некоја болест, Хермецова болест и болест на заборавање. Помага шахот и во старски домови доста го воведува шахот во Германија. Најново. Значи, шахот е една полезна игра, древна игра, која треба и понатаму да се практикува, секаде па и во Прилеп, кој е и шаховски град, меѓу другото. Ви благодарам, уште еднаш поздрав. Благодарам. Забавени од стојање